Приказната за суперавтомобилите ја зачини и Римац, кој подготви порадикална верзија на Невера. Незините електромотори со 2107 конски сили ќе ја дотераат до 412 км на час и забрзаат до 100 за 1,8 секунди, до 200 за 4,4, а до 300 за помалку од 8,7 секунди. Почетната цена изнесува 2,3 милиони евра.